Во Уметничката галерија во Тетово поставена е патувачката изложба „Ана Франк. Историја за денес“, која за посетителите ќе биде отворена до 15 овој месец. Она што ја прави оваа изложба поинаква е што водичи за посетителите се млади волонтери, средношколци кои поминале обука, за да ја раскажат приказната на Ана Франк. Таа претставува збир од 39 изложени панели кои носат бројни детали од животот на малата Ана и нејзиното семејство од Втората светска војна. Во изложбата има и панели кои се креирани посебно за македонскиот контекст во периодот по Втората светска војна до денес, а изработени од домашните експерти Мишо Докмановиќ и Бесник Емини. На изложбата во Тетово се обрати Ахмет Ќазими, раководител на секторот за јавни дејности на општина Тетово. Тој истакна дека оваа изложба претставува потсетување и давање на предност на дијалогот и комуникацијата меѓу нас, но и на пошироките балкански простори. Тој потенцираше дека средношколците од повеќе етнички заедници беа вклучени при подготовка на изложбата и дека општина Тетово ги поддржува ваквиот тип на проекти и активности. Изложбата во Македонија е изработена и донесена во рамки на проектот „Хисторија, историја, повиест. Лекции за сегашноста“, поддржан од Европската Унија, а организатори се Младинскиот образовен форум и Куќата на Ана Франк од Амстердам. Проектот има за цел да го покрене вниманието и поттикне дискусија за настаните од блиското минато на Западен Балкан, кои се причина за различни поделби и генерирање на конфликти во минатиот век.